Кој ќе попушти? Граѓаните со нивните барања за намалување на струјата или надлежните со повлекување на одлуката за поскапување? И по два месеца протестирање на иницијативата „Доста е“, сѐ уште нема никакви резултати. Но велат дека не се откажуваат по никоја цена. И денеска излегуваат на улица, а подготвуваат и порадикални мерки, доколку работите и натаму стојат во место. Ќе тераме и порадикално, не е проблем. Ќе има и блокади, значи, ќе има и блокади по автопатишта, па и по градови. Меѓутоа, ние уште си терамо демократски. Пошто треба нешто да знаете. Значи, ова е мафија што стварно е тешко да се бори со нив, меѓутоа, граѓаните ќе се борат. Пошто, викам, не е, ние само група организираме, а иначе ова е волја на сите граѓани. За поскапувањето на струјата во време на пандемија и економска криза константно има критики од граѓаните, синдикатите, политичките партии. Регулаторна комисија останува на ставот дека одлуката е можно да се повлече исклучиво ако ЕВН, МЕПСО и ЕЛЕМ ги повлечат нивните барања за поскапа струја.